Нема нерешливи проблеми ако постои доволно добра волја и ведар дух со кој парадоксите од минатото нема да бидат идни предрасуди. Само на таков начин може да се излезе од лавиринтот кој не е толку испреплетен, штом излезот од него е на повидок, но само ако не се задира во емоцијата, која не би ја доведувала под знак прашалник националната идентификација, туку би ја подвлекла единствено разликата околу истоименоста. I also want to underline the presence of my friend Nikos from Greece. We have been meeting. We have the same name. We have the same name, and we don't have an issue with that. Компромисот не може да избрише историјата, ниту да ги пренебрегне традиционалните вредности кои се длабоко врежани во колективната меморија. Оти на нив секогаш ќе потсетуваат, ако ништо друго, барем песните. Се разбира, ако некому му е до нив. Дека таму никогаш не ќе може да се омекне, покажува и првата дама на македонска каменица. Твоите очи, лено мори, воденски череши се. Вниманието на јазикот е од посебна важност. Тој може да спојува, ама и да разделува. Од клучно значење е да биде правилно користен, ама и разбран, особено ако не се употребува својот. Оти обидот само да се зборува, за да се биде пристоен кон домаќините, ја погодува целта. Само ако не е цел сам за себе, туку за да биде конечно сватена поентата. Новата влада искрено и силно е посветена да го негува и да го унапредува македонскиот јазик, вечниот паметник на нашето постоење како народ. Тоа е нешто кое е за нас тако осечајно. То боли, значи, ми треба сад да, јас сам Македонец или не сам Македонец? Шта сам ако не сам Македонец, знаете? Подготвени сме како влада да вложуваме во капацитетите што ќе ја развиваат употребата на македонскиот јазик. Ние говориме на јазик да се разбереме и апсолутно секако меѓу двете земји постојат два различни народи, два различни јазици. И нашиот македонски јазик, вашиот български јазик. Членството во друштвото на цивилизираните кон кое се стремиме кога станува збор токму за јазикот, сепак не бара отстапки, туку цврстина и конзистентност и во обраќањата и во постапките. Тоа е проблем за оние што многу малку и ретко го користат, особено кога се принудени да го сменат наративот, па од заговорници на идеи за Истокот стануваат промотери на западни вредности. Затоа интероперабилноста и оперативната способност се одмина надминати теми. И не се само тие теми одамна надминати, туку свеста за тоа што на вистина треба да се надмине ја имаат оние кои што можат објективно од пристојна оддалеченост, субјективно да ја дефинираат нашата оптовареност, оти нашите во светот веќе користат јазик кој сакаат секој да може да го разбере. Јас знам дека сум македонец и мене македонскиот идентитет, муабет, сурат и атмосфера, мене многу ми годи. Јас знам кој сум и дека тоа ме дефинира на одреден начин, ама не дозволувам тоа да ме лимитира. И на крајот, сепак мора да има некакви ограничувања, ама не околу јазикот, оти од него зависи и слободата, туку само околу името. Колегата Зурлевски е респектабилен. Од каде бе сега излезе? Респектабилен, ајде бе сега, со изузетна здрава правна логика. Последните години. Не, не, ај ќе станам, ќе седам. Не, не. Ај ќе си одам, ајде. Последните години. Имало обвинители кои што имале респективни предмети. Последните години. Се врзале политички. Единствениот јазик на кој сите еднаш за секогаш може да се разбереме е јазикот на одговорноста.